Успешно реализираната турнија во Кападокија, Турција, деновиве помина уште едно успешно представување на фолклористите од фолклорниот ансамбл Китка од Истибања во Загреб, Република Хрватска. Учествуваа на меѓународниот фолклорен фестивал Детски игри и Јора 2017, што од 27 април до 2 мај се одржа во Бушевец, Загреб, Република Хрватска. Фолклористите на Китка имаат три настапи во Бушевец, Вуковина и Лекеник, општини оддалечени на неколку километри од Загреб. Пред хрватската публика успешно го представија македонскиот фолклор, зашто добија и најсилен аплауз. Освен настапите за време на престојот во Загреб, фолклористите на Китка имаа можност да се дружат и да се забавуваат меѓу себе, а секоја вечер имаа и заедничко дружење со сите фолклористи на фестивалот на кој што учеа различни ора. На сите фестивали каде што настапува Китка, или не ставаат да го отвориме фестивалот, или пак не ставаат на крајот. Вчерашниот настап ни беше токму тоа, значи потврда на тоа дека ние последни настапивме, го затвориме фестивалската вечер и публиката се соживеа со нашиот настап, бидејќи и нашите сценски адаптации така ги правиме да настапите бидат да се спои, значи сцената со публиката и играоците од сцената продолжија играњето помеѓу дечињата, бидејќи нас беше во едно основно училиште каде што и самите дечиња овде во Хрватска уште повеќе да се мотивираат за да го сакаат фолклорот и традициите. Вечера се представиме со детскиот обичај, бидејќи ова е фестивал за детски фолклор до 18 годишна возраст, Ората Копата, која е специфичен за регионот на Истибање и околината, кога се почнува великденските посети, и самиот обичај, значи Ората Копата е поврзан со песни и ора кои што се поврзани со самиот обичај. На фестивалот учествуваа фолклористи од 15 држави, меѓу кои од Италија, со кој уметничкиот раководител на фолклорниот ансамбл Китка Стојко Митковски договори до година да бидат наши гости на Истибанското здравоживо. Нашата група е формирана во 1922 година и ние го негуваме италијанскиот фолклор. Имаме и помала и повозрастна група. Тука сме со помалата група на фолклористи на возраст од 13 до 18 години. Мило ќе ни биде да се здружиме заедно и секако да дојдеме и во Македонија на вашиот фестивал. Нашите фолклористи од домакините беа одлично пречекани, а следната средба ќе биде на фестивалот Истибанско здравоживо 2017, на кој што фолклористите од Хрватското фолклорно друштво ќе бидат наши гости. Целта да се деца и млади потакнуваат. Целта на фестивалот е да се представат различните фолклори карактеристични за својата држава, а освен тоа, целта е да се дружат и да се запознаваат децата меѓу себе. Наша желба е да можат децата она што го научиле да има каде да го представат и покажат. Исто така, децата меѓу себе на овој начин ги запознаваат и другите култури и обичаи. А овај начин фолклористите на Китка за време на неколку дневниот престој во Хрватска имаа можност да го посетат етномузеот во Вуковина, како и големата зоолошка градина во Загреб, а прошетаа и во стариот дел на градот со посета на катедралата.